Во основното училиште „Христијан Карпош“ во тек е уписот за првачињата. Во централниот објект, кој се наоѓа во населбата Перо Чичо, до сега документи доставиле родители на 82 дечиња, во „Иго Тричковиќ“ 22, а во „Тромеѓа“ девет. Од училиштето информираа дека очекуваат уште дечиња до почетокот на учебната година. Само две деца се од ромска националност, меѓутоа по реонските списоци имаме некаде околу триесетина деца кои треба да стасаат, и, значи, нив ги очекуваме, така да сигурно ќе имаме бројка од околу 130 до 140 ученици во прво оделение. Толку се и по реонскиот список, значи имаме оваа година многу мало преместување на наши ученици, два-три ученика се заминати поради преселување во други училишта и сум задоволна од бројката. Значи, комплетно ќе можат да се комплетираат седум паралелки колку што имаме и во прво оделение. Надлежните од „Христијан Карпош“ велат дека оваа учебна година, иако започна со задоцнување, сепак е успешна. Од 1157 ученици, 380 следеа настава со физичко присуство. Учениците беа редовни, доаѓаа на училиште со скратено, нели, часовите траат по половина час, и сум задоволна од реализација. Имаше повремени подолги отсуства поради заразени во семејство, значи имавме инфицирани учителки, значи одеа на онлајн настава, меѓутоа без проблем од почеток до крај се реализираше. Онлајн настава имавме проблеми со обезбедување на уреди, затоа што таков е составот на нашите ученици од социјално загрозени семејства, од ромска популација, така да училиштето направи напори, благодарение на невладини организации, на општината. Училиштето досега обезбедило вкупно 90 таблети.